Почна постапката за изградба на две патарини на автопатот Штип Миладиновци. Од денес тече тендер за избор на најповолен оператор кој, покрај другото, ќе започне со изградба на патарините. Според планот, истите треба да бидат лоцирани кај селата Кадрифаково и Преод и заедно со веќе постојната кај Миладиновци ќе ја заокружат бројката од три наплатни места на автопатот кој истокот го поврзува со Скопје. Очекувањата се дека најдоцна за два месеца целата постапка околу тендерот ќе биде завршена, пошто ќе биде познат и операторот кој ќе ги гради патарините. Информираат од Јавното претпријатие за државни патишта. Изградбата на патарините се дел од еден поголем проект кој опфаќа инсталација на електронски систем за наплата, за што Јавното претпријатие за државни патишта бара заем од 13 милиони евра. Јавното претпријатие за државни патишта ќе учествува со дополнителни 700.000 евра во проектот. Кредитот ќе се враќа во период од 15 години со грејс период од 4 години и каматна стапка од 1%. Сите патарини ќе бидат поврзани со оперативниот центар во Петровец, крај Скопје. Меѓу другите подобрувања, соларни панели ќе бидат инсталирани на сите 15 патарини на национално ниво, за да се промовира поголема употреба на обновлива енергија.